Уназад два месеца имав многу проблеми со срцето. Оболена сум во карцином на дојка. По препорака на онкологот да се лечам кардиолошки. А со сопругот одлучивме овдека да идам во Филип Втори и, меѓу другото, во разговорот ни кажа дека има нов начин, озон терапија, која сега се препорачува на многу побрг начин да дојде до освежување на пациентот. Ние ја прифанавме одма. Кога почна озонирањето, јас бев свесна се што се случува околу мене. Гледав се, техничарот што правеше ми објаснуваше конкретно што да знам со мојот организам се случува. Дека моја сета крв што ја има во мене се менува, се ротира, токсините ќе бидат исфрлени од организмот. На 23 декември ја примив првата озон терапија, потоа два дена ме опуштија од болницата и 5 до 6 дена јас почнав многу подобро да се осеќам. Во полека почна апетитот и расположението да ми се зголеми. Бојата на лицето почна да ми се врати како пред година и пол, како што си бев пред да се разболам. Многу побргу почнав да излевам во град, нормално на кратки стази, али сепак, да речам, пола километар или 1 километар можев да одам, што порано не можев да го одам.